na kolena v molitvách pokajnička. Sprati sinom tvoj Isus da ne spasim pokoro demo tebe su tatko moj nebese. Svetolí Suse, carstvo to Božio je vnatre vo mene. Ti predavam se, se što imam, se mi dade ti, tvoj sum za navek. Isuse, so tebe možam se. Slava ti, Gospod Isuse Hriste. Slava ti, Hristose. Eto, vidite nekoj pesni koji je pjeme, koji je objasnula suština ta na hristijanstvo. Kako se stanuva Hristov. Kako se preminuva od rob na grevot, dvorob na negovata pravednost. Ti si bil rob na grevot. Ne možeš da odoleš na nekoj raboti, na omrazata, na ljubomorata, na preljubata, na kradenjata, na laženjata, na zavista. I sega treba da staneš rob na negovata pravednost. Da mu predadeš sve što imaš, sve kako ti nemaš ništa. Sve si primilo od nego. Tatko moj zboruje i deneska niz mene. Neka svekoj zbor, što će biti izgovoren o sila od ozgora. Da gi dopresite onije koji gi otvorat svojite srca. I vistinski od srce će povikat kon tebe. Se mi dade ti tvoj sum za navek. I će bi da tvoj vistinski tvoj za navek. Od ime Matej 25, tamo kada što zastanav me minati od pat. Iako, ako vije gi otvorite srce, to vije nema da zastanuvate. Ke ve uči duhot vnatre vo vas. Koliko poveki će se pretopuvate vo ljubovta. Te sakame, Gospode Isuse Hriste. Slava ti, Isuse, a koga će dojde sino čovečki, koga će dojde, zboruva za второто пришествие. Ja s toga go narekao far makedonski slavi. To je jedinstveno nešto što treba da se slavi do agjanjeto, второто пришествие na Isus Hristos. Sve to drugo je idealo poklonstvo, slavenje na luge, denovi, nastani, vakvi denovi, takvi denovi, koga će dojde sino čovečki, po svojata slava. Slava ta je njegova. I site sveti angijeli so nego. Togaš ke sedne na prestolot na slavata svoja. I vije oddavate slava na se i se što. Ja gledam sega. Imav mi slučaj koga na futbalski natpreber, na evropsko prvenstvo počina jedan čovjek pa se vrati. I cel stadion se moleše za nego. Pazete. A sega nije zboruvame kada je tuka Isus. Odednaš so pre se. I sepak se smilova se vrati čovjek. Odnako prodolži da igra futbal. Ili će svedoći za Isuse, sega interesno prašanje to. Da li će ja nauči leksijata? Da li ti je će razberat nešto i će bide sad za svečena upotreba što se stava na sve knjige? I će se soberat pred nego site narodi. Pred nego. Pa će gi oddeli jedni od drugi. Će gi oddeli jedni od drugi kako što pastirot. Gi oddeluva ovcite i kozite. Zboruva za vernici. Овци и кози, две категории. Ова го зборувавме вчера, но ќе се вратиме. Значи, овцата оди за Исус и е послушна на Исус. Козата оди каде што сака. И ќе ги постави овците од својата десна страна. Во силата. На рибарите им вели фрлете од десната страна. Дали вие во неговата сила ловите или сами?
а козите од левата. Тогаш царот ќе им каже на оние што му се од десната страна, оние што се претопени во него, оние што се му го предале својот живот на Исус вистински, дојдете благословени од мојот Отец, наследете го царството, подготвено за вас од почетокот на светот. Подготвено е од почетокот на светот. Значи имаме девојки што немаат масло, тоа е духот на Исус, присуството на Исус во тебе. Имаме слуга кој е мрзлив, кој не влегува во радоста на својот господар, кој се плаши од Бог. И така натаму. Кој не работи за царството Божјо. Зашто гладен бев и ми дадовте да јадам. Жеден бев и ме напоивте. Странец бев и ме примивте. Необлечен бев и ме облековте. Болен бев и ме посетивте. Во затвор бев и дојдовте кај мене. Ето е суштината. И тие му велат, кога? Тие му велат, тогаш праведниците. И сега никам еднаш праведен за секогаш праведен. Праведник е оно што е во Исусовата правда, не во својата. Праведниците ќе му одговорат и речат, што се во Исусовата правда. Кога те видовме, Господи, гладен? Кога и те нахранивме? Или жеден и те напоивме? Кога те видовме странец и те прибравме? Или необлечен и те облековме? Кога те видовме болен или во затвор и те посетивме? А царот, избираме цар на царевите. Имаме земни кнезови кои заминуваат, кои ги славите. Наместо да го славите Исус, посебно за Македонија, зборувам бидејќи не запишал тука Македонија, македонци, благодатта Божија дадена на црквите македонски. Вистина ви велам, царот, доколку сте го направиле тоа за еден од овие мои најмали браќа, тоа се оние кои се употреба, кои треба да ги почекаме да пораснат, за мене сте го направиле. За мене сте го направиле. Тогаш ќе им каже, затоа Исус вели, милост сакам, а не жртва. Нема потреба повеќе од курбани, од жртви. Исус е жртвата, тоа е суштината. Тогаш ќе им каже на оние што се од левата страна, за мене сте го направиле, бегајте од мене. На козите, кои мислат дека се во Исус, кои зборуваат за Исуса, не извршуваат. Не ја извршуваат неговата волја, неговата сила и љубов од десната страна, проклети во вечен оган. Ете го тој вечен оган. Тој огнот, златото се прочистува низ оган. Поминуваш низ оган, вечен е Бог. Се додека не кажете, благословен е оној кој доаѓа во името Исусово. И тоа не го разбират, и затоа тие го представуваат лош. И потоа видете, тој е тој стих кој вели за нив. Тој е тој стих. Слава ти, Господи Исусе Христе. Слава ти, Господи Исусе Христе. Те сакам, Исусе. Ти благодарам, Исусе. Те знаев дека си жесток човек, жнееш каде што не си сеел, собираш каде што не си веел, Матеј 25:24. И се уплашив и отидов и го сокрив својот талент. И ти мислиш дека тоа е лош некој Бог. Ние зборуваме за... Сега слушаме на протестантски, Бог бил личност. Не, не е така. Тоа е се присутна светлина и љубов која никогаш не престанува. И ти треба од личност овде на земјата која ти е дадено, за да имаш слободна волја, тело, душа и дух. Сакам, мислам и чувствувам да се претопиш, да ја предадеш, да се предадеш во од духовен во телесен човек. Од телесен во духовен. И тешко го разбираат тоа, бидејќи погрешна доктрина. И тогаш не можат да го сакаат Бог. Дека е тој љубов, дека треба да го возобноват расипаниот, осквернат однос татко и дете, бегајте од мене проклети во вечен оган, подготвен за ѓаволот и неговите ангели. И го видов тоа во визија. Дно на некоја длабок вир, гол, под вода. И души како кеси темни плутат, свесни за себе си. И само погледнав нагоре. Јас не можам да ви кажам, се затресов. Тоа се милениуми. Вгоре има светлина, како кога си во дното на водата и го гледаш горе, морето и небото. И горе е Исус и ја радоста, а ти си далеку. И треба време. Треба време. Низ вечен оган поминуваш, ако имаш љубов.
се претопуваш во љубовта, стануваш дел од Исусовото тело. Значи, дојдете благословени од мојот Отце, наследете го царството. Ако наследиш царството, да станеш со наследник од раб Божји, слуга Божји, сотрудник Божји, пријател Божји, син Божји и сонаследник Божји. Царството подготвено за вас од почетокот на светот, или на овој стих кој му вели добар и верен слуга. Сподели ја радоста, влези во радоста на својот Господар. Да влезеш во радоста. Тоа е поентата. И сега ги кажува кои се козите. Овците се тие што го напоија, посетија, што ја извршуваат љубовта. Љуби го својот ближен како себе си, зашто гладен бев и не ми дадовте да јадам. Еве ги козите. Жеден бев и ме напоивте, само на себе си мислат и своето семејство. Другите не ги интересираат. Странец бев и не ме прибравте. Не облечен бев и не ме облековте. Вие тие се молат за фудбалерот, има гладни на светот. Дали се молате за нив, за болните, за оние што ги трујат, за оние што немаат што да јадат, за оние што се позатворите? Не. Занимниот идол се молат, фудбалерот кој не знае колку пари има. И во затвор бев и не ме посетивте. Тоа е порака од Бог. Како ќе се заврши, ќе видиме. Тогаш и тие ќе му одговорат и речат: Господи, козите, кога те видовме гладен? Кога те видовме жеден? Странец? Кога болен, необлечен? Кога не ти послуживме? Они чекаат да дојде Господ да му служат, а не ги љубат луѓето. Па Господова вечера ќе дојдеме до тоа е. Кога ти ја извршуваш волјата на оне што те прати, а тоа е да го љубиш својот ближен, да го љубиш. Христијанство е извршување на љубовта. Затоа на Мојсеевиот стол седат и денеска книжници и фарисеи ги водат заедниците. Тие говорат, а не извршуваат. Бидејќи немаат сила, не можат да влезат во радоста на својот Господар. Тогаш ќе им одговори и рече: доколку не сте го направиле, зборува за верници, кози. Тие што си тераат по своје немаат масло. Се плашат од него, не работат за него, не го љубат вистински како невестата. Доколку не сте го направиле тоа за еден од овие најмали браќа, ниту за мене не сте го направиле. Ние често во заедница да ќе дојде некој, па прави едно, прави друго, чекаме, ама не сака. Не го осудуваме веднаш, не можеш да го осудиш, но ти повторува истото, повторува, не сака да се промени. Една сестра, дојде првен мајка Танезина, таа е отворена, се помоли, се покаја. На првата средба, не, се сретнавме, на интернет ме најдоа, се молевме долго време, не живеат во Македонија. Дојде на првата средба, таа плачеше и се покаја. Понизна молитва немам видено. И потоа и керката влезе. Но таа не може да се откаже од една работа што ја држи врзана за светот. Што ќе одврзете на земјата. Треба да се одврзе од тоа на земјата, да биде одврзан на небеса. А тој дело поклонство. Љубов кон нешто. Еве, да речеме. Да речеме. Член на семејство или татковина. И правиш и дело поклонство од тоа. Кој љуби син или керка повеќе од мене? Те сакам, Господ Исусе Христе. Не е достоен за мене. Доколку не сте го направиле тоа за еден од овие најмали браќа. И неќе да се промени, се налути за нешто и... И повторно се врати на тој дело поклонство и се од време на време пушта нешто христијанско. Ето, тоа е коза. Нема да влезе. Јас не велам дека тоа ќе биде, ќе изгорите како кебапчиња. Но чувството дека си повторно далеко и ќе ти треба време да созреш. Да се понизиш пред Бог и да го воспоставиш загубениот однос татко и дете. Доколку не сте го направиле за еден од овие најмали браќа, ниту за мене сте го направиле. Односот кон Исус се гледа во односот кон луѓето кои за тебе не се исти како тебе, кои треба да им помогнеш да послужиш. Дали остануваш во љубов и покрај несогласувањата ги благословуваш или бараш да ги суди некој? Тогаш и себе си бараш да те осудим и тие ќе одидат во вечна мака. Вечна мака, се додека не кажете. Мислам дека беше 23-тиот стих. Како го разбереш тоа, 23... Зашто ви велам, нема да ме видите од сега, би се остава пуст вашиот дом, Матеј 23:39. Се додека не кажете, благословен е оној кој доаѓа во името Господово. Тоа е, значи, тоа е та вечна мака, а праведниците во живот веќе. И ти имаат еднаш спасен за секогаш спасен и чувствуваат лагодно, си живеат по-старо. Сатаната се вметнал во доктрината на една заедница.
А не зборувам за другите, тие си ги пренеле своите неолитско-македонски, антички-македонски народни верувања и си ги тераат истите. Однос кон мртви, свадби, раздавање, вакви, такви. Например, дај си раздавање. Во античка Македонија, во јуније, дај си се раздавало за мртви, се канале на свадби, се одело таму и така. Мислите дека тогаш мртвите слегуваат и влегуваат. И истиот задушни се во јуни, сега имаме три дена, па мртов ден, ден на мртвите. Ја зборувам за жив човек во Исуса Христа. И кога ги заврши, значи вечната мака е се додека не кажете. Благословено на кој доаѓа во името Господово. И кога ги заврши Исус сите овие зборови, рече на учениците свои. Исус и учениците. Знаете дека по два дни ќе биде Пасха. Тоа исто така ден, одбележан земни денови, кога преминале Мојсија преку морето црвено, зелено и розево, преку крвта Исусова премина по морето. Пасха или премин, патка. И Синот човечки ќе биде предаден на распнување. Целата суштина е што тој постојано го нарекуваат Син човечки. Зашто Синот Божи стана Син човечки за да ти покаже како се крштева со крштението Исусово, како се исполнува неговата волја, како се Отецот живее во тебе и ги врши делата. Ќе биде човечки, ќе биде предаден на распнување. И тие те распнуваат секој ден. Распнуваш некога кога немаш љубов. Тогаш прво свештениците, па ете ги тие, книжниците, старешините народни, кои го распнаа Исус и денеска го распнуваат со степенот на однесувањето, степенот на крадење и немилосрдие во Македонија кон главните болните, ја прави Македонија сиромашна и болна земја. Затоа се виновни политичарите кои крадат. Сребролјубието е најголемо зло. Не треба да гласате за никој од нив. Така даваш согласност на крадба, на крадењето. Се собраа во дрвот на книжниците, фарисеи, садукеи, тие што го знаат словото во наводници. Ко проучуваат, мислат ке им даде живот вечен, не доаѓаат ке Исус. И се советуваа како да го фатат Исус со измама и да го убијат. Затоа гордоста е грев, знаењето во згордејува. Тие знаат приказната на словото површинска, статистичка, статистика, цитати, а не знаат да љубат, го немаат Исус во срцето. И тие сакаат да го убијат, ви очекувате тие да ве водат во зедниците, но рекоа само не на празникот. Не денеска не го убиваме утре. Денеска е празник. Денеска не се работи, денеска е тежок празник. Празник е кога ти работиш за Исус. Па видете, его стихот предходната страна. Како ќе заврши? Добар и верен слугос, ти ми преде 5 таланти. Во малку беше беден, значи, оној што зеде 5 таланти, отиде ги употреби во работа, не во празнување. Испечеле други 5 таланти и влезе во радост на својот господар. Ти треба да работиш за Исус. А кога беше Исус по витанија во куќата на Симон Лепрозниот, празник е кога ти сведочиш за Исус. Тоа е дејство и работа, живеење. Каде сум јас, таму е моја слуга, не е да празнуваш и да дремеш. Тоа е примитивно. Тоа е подсетник дека има Бог, но тоа не те прави дека си ти во Бог. Дека си во Исус. И кога беше Исус во витанија во куќата на Симон Лепрозниот, му приде една жена со алабастерен сад со скапоцено миро. И го изли врз главата негова, кога тој седеше на трпезата. И тоа е таа слика што ја кажуваат Марија. Во едно друго се вели Јуда прв се погоне, бидејќи крадел од парите, од ковчежот од парите. Крадел, пазете, тоа е тоа. Тоа е Јуда, која некој краде. Например, вашите политичари. И кога го видува тоа учениците негови, значи излеа миро која е скапа врз неговата глава. Водена од духот. И кога го видува тоа учениците негови, не го дува и рекоа, какво е тоа растурање. Тоа е жив да го мироса. Жив. Зашто тоа миро можеше скапо да се продаде и да им се даде на сиромасите. Но Исус, разбирајќи го тоа, им рече, зашто ја буните жената? Таа направи добро дело за мене. Бидејќи сиромасите ги имате секогаш покрај себе,
А мене ме немате секогаш. Сиромасик имаш секогаш, но суштински е ти тоа што треба да му го дадеш на сиромавиот, освен на почетокот, гладен бев, жеден бев, облечен, Исус треба да му го дадеш. Имавме ни еден случај, доаѓаше кај мене, се заврза, дај па му дао храна, па облека, па пари. Го среќа во град во разни ситуации. Еден ден дојде на мојата врата, кам, ајде ние да се помолиме на Исус. А, не, не, не сум за молитва јас. Не си за молитва. Толку беше. Толку е приказната. Толку е приказната. Ако не си за молитва, среќен ти пат. Зашто тоа миро можеше скапо да се продаде, бидејќи сиромасите ги има. Сиромас има многу, секогаш покрај себе. Мене ме немате секогаш. Имам дома една жена, доле една жена пред зграда, живее долги години. Таа вели за Исус. Јас не дам докаде, некоја знае да колме се нервира, ја факјам. Но сепак, вика, Исус ми дава сила, не ти е ладно, не. Вите, тоа е веќе друга свесност. А овој не сака да се моли. Друга имам жена ми се јавува, имаме многу луѓе по интернет, по... Не се молеле многу пати, како сте, што сте, зошто не се јавува, ај да се помолим, па не, не сум сега. Не е расположена за молитва. Исус се те сака. Па тоа е тој проблем, да застанеш пред таткото. И 24 имавме една група, се налути зашто не ги пуштаме да се молат на вечер. 24-7 се молиме. Ние не ви браниме, ма пишуваат во групата, гледајте не како се молиме. Може да се молиш сам. Немаш некого во 2 часот да го будиш по интернет, да му пушаш во групата сутрудници. Така е, 24 часа се молиш, Исусе помогни ми, татко мој, што да направам денеска. Тоа е, та излевајќи го тоа мира врз телото моје, ме приготви за погреб. Ете, тоа е раката на Отецот која действува преку жената. Раката. Еднаш ке ви кажам, бев, требаше да играме, да правиме евангелизација и една представа да играме, промоција и да пееме. И групата која беше христијанска во предходната зедница, затоа што пасторот се налути на нешто. Демек, не дојдува. А јас си го организирав тоа да промовирам една книга за Господ и она што сведочам и не дојдо. И седев тажен во, знам дека доле беше, пошто врнеше дошт, во Мајка Тереза доле во подрумот, во долната сала, во дом на Мајка Тереза во Скопје. Дојде една жена, ја виде книгата. Јас седев сам, немаше никој, дотидов еден сат порано. И ме рече, леле, па вие сте во Исус, леле, каков наслов, леле, како ме изгушка, ме бакна и замина. Ете, тоа е тоа. Тоа е пораката. Во духот дојде да те утеши. Потоа ја сега имам, Господ ни отвори друга служба. Веш дека тоа беше лажна и сребролјубие. Вистина ми велам каде и да биде проповедано ева. Така оваа жена Марија го изнемирува тоа. Тоа е пораката. Каде и да биде проповедано ова Евангелие по цел свет, ќе се прикажува тоа што го направи таа за нејзин спомен, за спомен на Исуса. Тогаш еден од 12 мината по име Јуда, Искариотски, отиде кај првосвештениците и рече, што ќе ми дадете да ви го предадам? Претходно има дека сатаната влезе во срцето на Јуда, а тие му предложија 30 сребреници. Затоа треба добро да размислите што влегува во срцето ваше, како мисла, како чувство, омраза, нелјубов. 30 сребреници. И ти од тогаш бараше погодно време да го предаде. И во првиот ден на празникот без квасници, пристапија кон Исус учениците и му рекоа, каде сакаш да ја приготвиме да јадеш Пасха, значи ден земен. Тој им рече, одете во град кај тој и тој човек, и кажете му, учител, одвели времето ми наближи, кај тебе ќе ја прославам Пасхата со учениците свои. Учениците постапија како што им заповеда Исус и ја приготвија Пасхата. Потоа тој прави друга Пасха на тоа наредниот пат со Исус напред. Од земното кон небесното. Тоа е целата суштина. Горе Божјо царство и долу, телесен и духовен, Исусов и свој собствен.
се зборува за небесен и земен Ерусалим. За каде се подготвуваш да живееш ти, брата и пријателе, на земјата, каде што имаш малку време, време за милост, или за живот во соединување со Исусете, тоа е тоа, за вечен живот. Тие велат да се соединиш со Него, да бидеш дел од Него, дел во еден дух со Него. И пишано е дека има земен и небесен Ерусалим. Тоа е слика. Земниот Ерусалим духовно се нарекува, пазете го, ова голем град, Содом и Египет, каде што нивниот Господ беше распнат. Откровение 11.8. Содом и Египет. И имаме небесен Ерусалим, духовен како слегува од Бога, од небото, со Исус, стокмен како невеста, променета за својот маж, откровение кое е Исус 21.2. Значи има небесен духовен Ерусалим, неизграден од ракотворна градба, каде храм нема, Господ Бог Таткото Седржителот и јагнето се неговиот храм 27.22. И сега, ја не знам како се ти учат дека Господ, Бог бил личност. Личност е категорија на земјата, таде имаш слободна волја, а таму се претопуваш во неговата волја и во неговата љубов. Таму е духовен свет. И тука тие прават грешка и не знаат што е сега Бог, што е личност, што е духот, што е. Па полки даваат за духот. Полки за духот се даваат во практика, кога ти ги љубиш сите. И во отчитување. Дали твојата заедница е мртво? Само проучувате статистика. Значи, земно траење имаме и небесно. Надворешен и внатрешен човек во Коринтијаните. Тело телесно и тело духовно. Соединување, телото телесно на земјата е сатанското. Телото духовно е на Исус. Соединување со Исус. Крштение во Свети Дух. Премин од надворешниот во внатрешниот човек. Од телесниот во духовниот. Тоа подразбира контрола, упокорување на телото. Сето блудство што ти треба, тоа што сакаш ти, и претопување во Исус и неговата волја. Еден, те сакам, Господ Исусе Христе. Во Коринтијаните ни зборува за земен и небесен човек. Прво Коринтијаните 15:47-48. Потоа ни кажува дека телото и крвта не можат да го наследат Царството Божие. Распадливоста не ја наследува нераспадливоста 15:50 откровение. Ово е прво Коринтијаните. Понатаму ни вели, распадливото треба да се облече во нераспадливо, распадливо во нераспадливо. Смртното во бесмртност. Да се облечеш. Коринтијаните 15:53 зборува за облекување. Соблекување на стариот човек, облекување во Исус. Имаме свадбена облека, нели исфрлена тој на свадбата, кој нема свадбена облека. Облекување во љубов, облечете се во љубов. Умирање на стариот грешен човек. Треба да умре тоа. А тие не сакаат да умре, се држиш за себе, си надворешен, телесен. И да се родиш во дух. И Исус вистински да се насели во твоето срце. Да му дадеш собственост, да те води, да те учи, да управува. Он да зборува низ тебе, не ти што сакаш, и да ја прифатиш неговата волја, не твојата, да се распламти твојот дух, да го разбудиш внатрешниот. Духовен, небесен човек во себе. Те сакам, Господ Исусе Христе, за секогаш Исус. Не заборавајте, носиме лик на земниот, но и образ на невидливиот Отец, ако му се предадеме во власт, владение и собственост на Исуса Христа. Првиот човек, Адам, стана жива душа. Ете жива душа, тоа е личност. По
последниот Адам животворен дух, тоа не е веќе личност, тоа е претопување во него, дел од него. Тоа е се присутна љубов, 15:45, прво Коринтијаните, од душа во животворен дух. Ајде уште еднашка. Првиот човек Адам стана жива душа. Тело, душа, вдахнат дух, личност, си имаш воља, емоција, чувства, сакаш спомени. Имаш слободна воља да го избереш Исус. Од душа, вториот. А последниот Адам, последен Адам има. Кој е тој? Животворен дух. Па тој што последен ке се претопи. Зашто се е од него и за него создадено. Тој е првиот и последниот, е Исус. Алфа и Омега, почеток и крај. Се е од него и за него создадено и се преко него се држи. Од душа во животворен дух е тесната патека на љубовта. Од земното кон небесното. Се е тело душевно. Воскреснува тело духовно. Тело душевно сееш во земјата. Умираш. 15:44, прво Коринтијаните. Се е за распаѓање. Воскреснува во нераспаѓање. 15:42, прво Коринтијаните. Мораш да посееш, да се посееш ти. Меѓу телото, душата и духот. Меѓу сатаната и Исус. Не заборавајте, сатаната е тоа што ти сакаш. Ти што сакаш. Не заборавајте, Исус ја победи смртта. Тој е спротиставен на Бог. Сатанас, отпаднат, му се спротистави. Исус ја победи смртта за навек. Исус, слава ти, Господе Исусе Христе, што и во овој ден го отвара моето срце, да исчистиш се што не е од тебе во срцето, во душата, во духот, во умот, да се распланти мојот дух, да бидам дел од твоето духовно тело. Им простувам на сите, никого не осудувам, се покајувам за секој греф и за гревовите на моите предци. Ја прифаќам твојата волја во мојот живот. Ти благодарам што сум здрав и исцелен. Ти и во староста се плодни и помазани, Христо, војник не старае, што ме научи да се молам и да простувам. Побарам Царството Божјо. И се ми се придодава. Те љубам, Исусе, татко мој, ти си љубов. Ти вечно не се љутиш. Ти си долго трпелив, многу милостив. Ти си љубов која никогаш не престанува. Останувам во таа љубов. Те сакам, Господи Исусе Христе. А ти, брате и пријателе, имаш време на земјата, време на милост да повикаш кон Исуса. Да ти даде сила да простиш, да се покаеш, да не осудуваш, да ја прифатиш Божијата волја и да почнеш да работиш за Царството Божјо. И да влезеш во радоста на твојот Господар на се. Собственост. Тебе ти е дадено привремено да си сам собственик. И ти тогаш треба по својата волја да избереш дали ќе останеш такму или ќе се вратиш во Царството Божјо. Во радоста на својот Господар. Те сакам, Господи Исусе Христе, за секогаш Исус, за навек Исус. Амин, до Божјо Царство Небесно. Се што е од Исус, нека остане. Се што не е од Исус, надвор од мене. Од нашата заедница, од македонскава земја, од секаде. Исусе и само Исусе. Амин. Тебе.
milosť Božia me ovládne.